Владата по секоја цена ќе ја гази волјата на народот. 80% од македонците се изјаснија дека не сакаат уставни измени, но за Димитар Ковачевски како да не се важни резултатите од сите анкети, па во улога на рационален оптимист, најавува дека промени во уставот ќе се случат. За неодамнешното истражување на Институтот за демократија Societas Civilis, премиерот потенцираот и покажало дека Европската Унија е наш најдобар партнер, но истата Унија требало да го почитува дигнитетот на македонскиот народ. Уставните измени се една од одлуките за кои што е потребно двотретинско мнозинство до нашето полноправно зачленување во Европската Унија. Бидејќи со двотретинско мнозинство ќе треба да се носат и измени во обвинителската сфера, судската сфера, во децентрализацијата, во реформите на јавната администрација, тоа се се двотретински закони кои што поминуваат во државата и затоа треба да изградиме широк обштествен и национален и политички консензус во однос на тоа дека овие прашања се за еднината на државата. Ковачевски не прецизира како ќе успее да обезбеди двотретинско мнозинство, но вели дека лидерска средба со председателот на ВМРО ДПМН не е потребна и нема да има во скоро време. Христијан Мицкоски пак и денеска со контра предлог до премиерот, наместо уставни измени, распуштање на собранието и предвремени избори. Првиот човек на ВМРО ДПМН е дециден. ДУИ и СДСМ биле свесни дека уставот во овој парламентарен состав не може да се смени и дека тоа не им бил вистински приоритет, туку најважно било продолжувањето со криминалот и корупцијата. Секој некој што мисли дека гласа за промена на преамбулата, не гласа за преамбулата, гласа за да продолжи срамот, да продолжи апартхејдот, да продолжи угнетувањето во Македонија. Тоа е вистината. Не е вистината дали ние ќе го вклучиме дел од бугарскиот народ или тоа ќе ни обезбеди пат за Европа. Тоа значи ден повеќе на овие криминалци во владата да го пљачкаат народот и Македонија да биде овиена со неспособност. Последната анкета на Институтот за демократија покажа дека дури две третини од граѓаните или 65% се против внесување на бугарите во преамбулата. Според етничката припадност, мнозинство од 80% на етнички македонци се против уставни измени, додека пак 53% од испитаниците идентификувани како етнички албанци даваат поддршка на уставните измени. Освен истражувањата на Societas Civilis и Фондацијата Конрад Аденауер, дека мнозинството македонски граѓани се против уставните измени, покажа и истражувањето на јавното мислење на ИРИ.